пријавањето на работникот е јасно пропишано со членот 13 од Законот за работни односи. Односно, во законот е предвидено состапување на работникот од работа, на работа, работодавачот да пополни пријава одјава, тоа е М1, М2 образец, кој електронски е достапен на сајтот на Агенцијата за вработување и истиот може да се отпечати. Значи, законот предвидува пријавувањето да може да се врши непосредно и електронски со приложување на ППР образец пред да работникот започне на работа. Меѓутоа, законот предвидува и обврска работодавачот на работникот да му издаде фотокопија од пријавата или пак извод од електронскиот запис од Агенцијата за вработување како доказ дека работникот е пријавен и тоа во рок од 3 дена од денот на започнување на работа.